колку примањата на граѓаните во државата се доволни за нормален живот и дали имаат можност да заштедат некој денар. Повозрасните граѓани на терен во Штип велат дека ситуацијата е различна кај секого. Сѐ зависи од месечните примања. Дел од нив се децидни дека ако не се луксузираат и младите може да тргнат некој денар на страна. Но голема улога игра, велат, и финансиската состојба на родителите, па и од тоа зависи дали и колку може да штедат младите. Пари? Кој сака да ги штеде, ќе ги штеде. На кој му требат, ќе си ги штеде. А колку има за штедење, секој си индивидуално знае. Примерно, некој што зима по 2000 евра плата, илјадарчето му у џеп у Македонија. Заштедено. Ако не се луксузира, да речеме, да одам секоја сабота, недела Грција, ваму, таму, мислам, авантури. А и се заработува. Интернет има многу проекти што може секој млад и стар да заработи. Старите штедат, младите не. Нула. А старите? Старите може повише да се штедат. Ако е поголема примање. Кој како, зависи. Ако има, ќе штеди, ако нема, што ќе штеди. Тоа е. Ако се вработени со добра плата, може добро да заштедат, ако не, тешко. Зависи од финансиите на родителите. Дел од родителите отвораат штедни книшки за нивните деца во банки. Па на ова прашање анкетираните штипјани се согласни, доколку родителите имаат солидни примања. Во тој случај децата имаат штедна книшка во банка.